Имаше у времето во 80-тите години на минатиот век една стара скопска која велеше отприлика вака: „Шо е, бре, ова, бе? Мамка за туристи.“ Овој израз се однесуваше на преварантскиот менталитет на нашиот народ да направи гешефта со некој рекламен слоган, слика, излог, попуст и после да ти го начука со тоа што треба да го добиеш за своите пари. Демек, ти си изгубен германец, туриста и ти фрлаат мамка. Ти се фаќаш за неа, нели, ако сом, и после го јадеш, тенко или дебело, зависи од тоа што била мамката. Ако сакате уште попластично да ви објаснам, тоа е како оној ресторано на Миконос што ги дере туристите. Прво ги кани со табли на кои цените немаат врска со цените во менито, кои всушност и не постои, а потоа им носат веднаш салати, узо и грицки, за кои туристите мислат дека се бесплатни, бидејќи не ги побарале. После конобарот ги убедува за некои лигни на кои на крајот ќе излезат 120 евра порција и на крајот ненајадени ќе ги крстат 700-800 евра сметка која мора да ја платат, иначе се собира цел персонал, вика на грчки, ти се дере на уво, буквално ќе се соберат 100 души за секунда, ко Албанци на сообраќајка на Пластичарскана. Е, тоа ви е буквално мамка за туристи. На здравје, вистина зборам, гледате. Е, ама таа мамка за туристи не е класична превара која ги мами среброљупците и алчните и тие кои сакаат преку леб погача, не е превара како што се тие Понзиевите шеми и разни превари у кои што ќе вложиш толку, ќе добиеш онолку, на крај ќе го добиеш куро на магарето во зоолошка. Туку се е тоа превара за широки народни маси и нормални луѓе кои со кутрата среќа налетуваат на неа. Со куратата среќа налетуваат на неа. Исто така, мамката за туристи се применува секој ден и во секоја сфера на живеењето, секаде каде што расипаните газди сакаат да го исечат својот потрошувач и да го доведат пред свршен чин. Она, ова, Ника, Ника, мојата Марика си замина со два нови свршеника. Чиста тројка, првата тројка во историјата на македонската музика. Уствари, тие, значи, партал се правеле овие и у време на нашите пра-прадедовци тројки се правеле. Оти Ника, Ника, убава Марика, си избега со два нови свршеника. Кај застанавте, уствари? А? Да, бе, да, да се вратам на овие мамкиве за туристи. Најлегендарната македонска мамка за туристи е бурекот со сирење, кој никогаш во себе не содржал сирење, да се разбереме, туку ефтина урда. Секој петок урда јадам, секој петок урда јадам, секој петок урда јадам. Значи, секогаш е урда, урда, поготово у петок. Не постои бурекџилница на која нема натпис „Имаме бурек со сирење“. И оп ќе ти го фукнат со урда као нешто најнормално за добро утро. Најголемата бавча за мамка за туристи се така наречените попусти и акции во дуќаните, каде што не прават волови за сите пари. Така, на пример, завчера заедно со еден мој пријател нарачавме пица од истиот ланец кој што постои во Скопје и во Лондон. Нормално, ја во Скопје, а тој во Лондон. Ја немам пасош кај ќе одам, не можам до Ќустендил да стигнам. Стигна пицата и кај него и кај мене, целата релативно иста, и неговата со акциски попуст и мојата, иста фирма, иста картонажа, се исто. Е исто, ама и не е исто. Ги отвараме заеднички, снимајќи се на Вибер, и шо ќе видиме? Неговата пица ко од реклама. 40 сантима, полна кашкавал, шунка, печурки, она жолтоно сирење што се размачкува, тоа, чедари, медари, па капари, па, абе, мислев ми се замагли екранот од што чуреше она пицана. А мојата од истата фирма, само во факин Скопје, со македонски газда на лиценцата, едвај 25 сантима. Трчи, трчи кашкавалче, ко у заем да го давал, шунката на мали коцки тој лицни вака ја сечал. Да ти ебам в пицеријата, да ти ебам. А од ова жолтово сирење, а по аврио или јок нема за лек. Целата пица само кечап, дебела корка и тром мастрав, класична мамка за туристи, а истиот концепт на реклама и попусти тука и во Лондон. Така, со истава фора за сендвичи ми се пожали од еден исто така светски бренд кој во Германија давал огромни сендвичи, плати еден, добиваш два, а нашиов овде, откако почнала истата светска акција, ги преполовил бе сендвичиве нашиов. И ти купуеш една половина за да ја добиеш и втората половина, за да имаш еден. Абе, упорно се рекламира на најпознатата платформа во оваа козоебинава, бе. Тоа се вика дупи си го народот, малку му е. Имаме и големи светли примери за мамка на туристи, реално баш за наши вистински туристи кои со една компанија летале за Занзибар и буквално сѐ што пишувало во проспектот, буквално немало ништо. Дури авионот едвај слетал во Скопје. Без две крила. Пилотов искочил да им мафтал со рацете вака. И успел некако да слета. Како ластојца вака, ама. И останал на скопскиот аеродром. Уште два месеци после авионов, пошто со кварови, без крила, без мотори, без ништо. Добре што се живи патнициве, бе. Многу јака мамка за туристи прават и агенцииве кои ги носат децата од школите на екскурзии или на зимување или на летување. Е, тамо тоа што се нуди, шведски стол, не знам какво сместување. Буквално нема ништо. А цените се дебели како да има многу. Како да спијат на водени кревети. Како џакузи да има секоја соба. А после родителите имаат едно соломонско оправдување, па добро, сега за 5-6 дена ќе си поминат, па ако треба и на сламарици ќе спијат, абе, на бетон ќе спијат, у вреќа за спиење ќе спијат. Па заедно е, знаеш, битно е децава да се дружат, па не се толку гладни, кога ќе дојдат дома имаат све за јадење. Додуше, голем удел во оваа мамка за туристи имаат алчните и корумпирани директори на училиштата кои со својот процент им го закинуваат квалитетот на одморот и екскурзиите на децава. Ама на ниеден родител тоа досега не му посметало. Да не се замерат утре со директорот, ќе треба детево да биде скроз одлично, знаете како е. Мамка за туристи редовно имаме и во трговскиот сектор, каде секој попуст за Нова година, Велигден или фамозниот Црн петок, Black Friday. Ви се молам. Нашиве супер интелигентни трговци ќе ги дигнат постоечките цени, а на редовните ќе им залепат попуст. Многу јако бе, светски изум, македонски IQ. Али фората на стаклото од дуќано дека попустот почнува од 50% и кога ќе прашате шо е со 50% попуст, ќе ви речат дека оние две маици во ќошот што обелеле од стоење у излог се на попуст. А цел дуќан е нова колекција и на новата колекција немаме попуст. А на оние две маици имаме попуст. Пошто пожутеле од дремење у излог во изминати 5 години. Мамката за туристи е всушност да ве внесат во дуќанот, а по потрошувачките статистики, секој десети кој влегол без везе во дуќан купил и продукт без везе, што баш и не му требал, значи комплетно без везе. Така да мамката за туристи е еден од најползуваните македонски институти за легална превара. За мамката за туристи на политичариве ќе зборуваме во некој друг клип. Всушност зборуваме веќе три сезони за тие мамки и уште им нема крај, додека се однесуваме како туристи во сопствената или кон сопствената држава. Се до тогаш ќе ни се случуваат овие мамки измами. Кога ќе станеме чесни и одговорни домаќини, е, тогаш може и ќе не биде. Така ли е, драги туристи? Излегол таче, па квичи, плаче, ко некое маче, маче каракаче, да не речам прасе, да не речам ќурка, на партиска журка, се жали на бина, зелени си скина, дека медиумите не го сакале, само со снего се акале, го дупеле и шупчеле по чело и ќеле, па се пикале по подруми и таму си плачеле. Против него квичеле, ама ќе дошло време, тој пак ќе се врател и демократија немало да крател, на истите медиуми рака ќе им дадел, да му ја цуцнат, да му ја шмукнат и да не се бунат. Ако некого увредел, тој ќе се извинел, ќе кажел извини, додека лапа тендери фини. Извинете, медиуми, што не донесовте на власт, па се изнајадовме мас, товаревме магаре до небо. Место хемон ви дававме плацебо, наместо правда добивте карма. Карма, ко на бабата сарма. Наместо пасоши, кур со уши и мењуши, наместо здравје чукавте во дрво, наместо македонски зборевте само албански прво. О, соло! Затоа Македонија ви нуди шарени бермуди, со скинати гаки станавме дунди, кои секој ги клеца од Бугар до Баба Меца, од Француз буљаш, Германец лаж го, до Американец што не прца страшно. Па така кај лажат и крадат, имаат вошки, на народ му даваат трошки, се пуваат, ќе се врателе тие, а не знаат дека ги чекаме ние на 8 мај да ги ебеме до крај. Се извинувам вака на оралниот одраз, ама на тоа ме натера мака кога гледам луѓето по контејнери што јадат, мувлосан леб во уста што ставаат, додека фраери од власта дрпаат без усул, купуваат центри со пари од буџет. Од балкански лидер не направија џуџе, уништија се што имаше вредност и сега пред народот глумат чедност, а чедни се ко порно глумица стара што секоја кара, ја трти, ја врти, ама со 100 грама шминка, пластични цицки безброј, сите мислат дека се некој, затоа секој на своја, криминалците мој на мој, мој до мој, мој кај мој, мислам поетски збор каде што милно ги карам, за паштуси ги корам, а во пекол има да горам, ако лошо мислам, па јас не сум таков, жими у гаќиве краков, дотерани ко ѕвезди од Холивуд се тие, ама душата од криминал им гније, колку мајки од нив плачат и деца немаат кај да се вратат, од домовите им правија пепел, растурија семејства со коцкарници и дрога, само за да живеат на висока нога. Ама не знаат дека парата е клета, ќе ги дроби илјадници, ќе лета, и не само нив, туку и поколенија нивни, од клетвите на сите што им се кивни, на сите што умреа од огин и пламен, од вирус и болка, од рак гаден, на сите што им скратија нивно платено чесно со даноци и такси, а го украдоа од буџетот Макси, низ тендери и повици лажни со поштрки од 7 милиони евра, со ископи и дубари што не трпат папир, со судии, обвинители, со странци и странски криминалци, со самиот ѓавол кој го дружеа и сите разни курци, палци за азно и злато незаработено и клето. Е па, господа драги и немили, се што е лошо има и крај, не трае вечно, и казната го стига секој од вас на душманскиот погром што ни го сторивте, што не умревте и уморивте, што не запаливте и закопавте, задолживте и предадовте, стигна конобарот со сабјата крива и ќе ве удри по шија, па кому иде, кого удрам не жалам, да ви го бапне салам. Така ви го реков, ви го срочив насред очи, а требаше да биде ова целото една милна коледарска песничка детска на мајка ви в џотлук.